Гледам го одржаваш градскиот стадион. Од кога го одржаваш? Од 76-та година. Нон-стоп. Нон-стоп. Овде си од сабајле до вечер? Од сабајле до вечер, тоа може од том ми остана клетва. Синко, сабајле ќе дојдиш, вечер ќе одиш. Кои се твоите функции како економ, во кратки црти? Се, се е мое. Стадион, чистење, долу одржување на просториите, опрема, се е под мене. Сам сум јас, порано имаше и жени имаше тука, ама многу кратко беше тоа, Димо Каров кога беше, многу кратко. И сега сам сум оставен, еве, 2-3 години, сам и стадион и се. И јас никош ве немам видено налутен или нерасположен. Со играч не се скарав, не се сваѓав нико. Ќе му кажам, дечко, тоа е скинато, такво, вакво, тоа е, нема друго. И не ценеше, не делеше играчи на вие вакво, на ние онакво, на сите исто. И деца мали ме обожаваат у чаршијата, ќе ме видат, еј, Чиле, кај си? Додека сум тука со тебе, се заговара некоја нова мисла дека ќе се постели со вештачка трева овој стадион. Какво е вашето мислење или коментар? Абе, нешто имаше, некој маслар го доведе еден од Прилеп, од кај беше. Али, што знам, такви стручњаци, мене многу тоа. 100 кила да сум фрлил ја на волку површина, ѓубре. И ме тера он мен 3:15 сега да фрлам на ваа температура. Му викам, шефе, бе, воа не бива, му викам, воа. Воа сега бара, му викам, кан, тарана бара. Ја 100 кила. 100 кила на 13 декари да му турам ја 100 кила. Многу малку. А малку? Малку џабавча тоа, па 13 декара се. Исто у Гевгелија некои играчи ми кажуваат, четворица на стадионот. Како коселе, како таква бациле да видиш, вика, како косат, како го одржаваат, одма ваљах по него две косачки, вика, воа. Му викам, е, гледаш ли? 40 веќе му туриле до сега ѓубре. А ние сакаме стадион со еден прскач да влеаме во прва лига. Вештачка или природна трева? Природна. Иначе вештачка трева кај нас само мој спортски центар горе да биде. Како? А иначе овде воа природна трава и да се користи само за утакмици ве терена. Ако се користи, многу деца има. Од сабајле до вечер се е пано. Ден нема слободен. Кажете ми, спортуваат ли кавадарчани? Спортуваат, да, дечиња има доста, ама треба други терени. Ние има терени, нема кој да одржава. Ене у Габер, ене у Кавадарци, да платат ка мене двојца, тројца. Стадиони има ние, ама нема кој да одржава. 40-тина години си овде. Не ли те привлекло некош да речеш, или од денеска ќе спортува, кога беше помлад? Дали спортот, дали фудбалот те привлекол како игра? Да, фудбал ме привлече кај игра. Порано беше и ракометарите, јас као домаќин, ама ми леже срцето на фудбал. Ја ракометарите кога одеа, јас се облужував стално, кога ќе одат да гостуваат негде, викам, вечер имате гајба пиво ко тепта. Јас со кофа вода сум носел кај што изгори игралишто. Толку, еве, на Грашо порано ќе бране воа, сето беше до 16 наму ископано. Он никош не забрани на тренерки. Секогаш беше такова, вакви камења имаше од тоа. Сега вие деца се многу нежни. Ќе влезе ли Тиквеш во прва лига или тешко? Тешко за прва лига да влезе, али ние треба време за прва лига. Ние не сме спремни за прва лига, пошто няма ни такви терени, няма ништо за прва лига, а има добра екипа, екипата не е лоша. Уште двојца, тројца играчи фалат за прва лига.